Во време на зависност од социјални медиуми, лајкови, шерови, мобилни, гаджети, трчање, брзање, полека, но сигурно, загубивме допир со себе и реалноста. Затоа, денеска го гасам мојот мобилен, зашто ми треба нормален, човечки мугавец со пријателите. Јас сум Жарко Димитриовски, а ова е Еден на Еден, сезона 12. Изгради карактер, усовршувај се, култивирај скромност, надмини ги очекувањата и наградата сама ќе си дојде. Живеј во свој стил, не подпаѓај под влијанија. Твојот ум е твоето најсилно оружје. Ова е твојата филозофија? Тогаш заслужуваш да бидеш господар на оваа хибридна зверка од 218 конски сили. Toyota Camry. Тивка, елегантна, стилска, неприкосновена. Технологија и луксус во најдобро издание. Еден поглед и те освојува. Влегуваш внатре и сите твои каприци се задоволени. Префрлаш во драйв и сваќаш дека Camry не е само кул изглед. Тоа е машина со карактер, исто како и ти. Секој детал на Camry покажува став, баш како тебе. Фокусирана е на патот, сталожена и во исто време возбудлива, баш како тебе. Изработена од суперлесни материјали и со низок центар на гравитација, Camry е вистинска демонстрација на топ стабилност. Автоматски одменуваш со 8 брзини, те носи од 0 до 100 км за само 8 секунди. А трите режими на погонот ти даваат уште поголема контрола. Спорт ја задоволува твојата желба за мок. Еко го прилагодува гасот за да ја зголеми ефикасноста на моторот, а Нормал ги спојува ниската потрошувачка на гориво со одличните перформанси. Совршена машина. Исто како и мојот денешен гостин, Стојанче Ангелов. Ало? Ало? Да. Дали е тоа директорот на Центарот за управување со кризи? Да, но не само директорот, многу повеќе од тоа. Јас имам една криза за добар мугавец. Може ли некога да помогнете? Ми треба добар мугавец, кризна состојба ќе прогласам инако. Тоа е мојата прва особина, пред се човек, а после тоа се друго. За криза во разговор секој пат ставам на располагање за добри луѓе како тебе, додека за кризната состојба има стручни луѓе. Онда доаѓам да не прогласуваме кризна состојба. Доаѓам, генерале. Ве очекувам. Каква чест? За мене поголема. Како сте? За мене поголема, со волку славни луѓе. А, така? Редко имам можност да разговарам. Служи, ама славни луѓе, ама и суба и коли доаѓаат? Не е така тоа. Ова кола има една мана. Ај, кажувај. Па не е за мене. Зошто? Па прво никој пат нема да имам пари да ја купам, но и кога би ја имал, има еден проблем со оваква кола. Јас имам многу постар модел. Слична, автоматик. Овие сами ги менуваат брзините. Сами. И некој пат знам додека слушам добро техно на убавите слушалки. Плюс да на автобат. Замислам и жена ми возбудено да викне намали малку 160. Викам, добро е, полиција не виде. Веднаш кочење во согласно со законите 120. А шо викаш, не осекаш, не осекаш. Таа си вози, си менја брзини. Ако тоа мојата стара кола не се осеке, можам да замислам како е со ова. Па може би ќе ми дадеш едно крупче. Сигурно. Сакаш сега или после? После. Ајде. Направото. Оди на совозачко седиште, па после ќе видиме на правото. Што е нешто Скопје што те подсетува прво, онака, како човекош тип? Скопје, асоциација? Јас во Скопје дојдов најпрво како студент, потоа служе војска, но она вистинското Скопје го запознав кога почнав да работам овде. А јас почнав да работам во март 96 година во специјалната единица Тигри. Так. Прво нешто од Скопје е Камник. Стрелиштето Камник, каде што ги изведувавме најголемиот дел од боевите гаѓања и секој недел одевме по неколку пати. Така да, кога ќе кажете за Скопје од моето прво живење овде, ме подсетува на стрелиштето Камник. Најпосетувано место у Скопје е стрелиштето? Подосно имаш и други, но вие ме прашавте кога... Да, да, прва асоциација, да рече. Асоциација на Скопје, да. Така, така, така. И чека, уште да речеме, одиш да си пукаш спортски, така? Превише сум зафатен, за жал, многу редко, но
А би сакал? Имам навика, доаѓам се, надпреварувам, секој мај има еден убав меѓународен турнир со пиштол и пушка, но повеќе учествувам ревијално, иако успеав пред неколку години да земам седмо место, тоа е на 25 метра. Аха, имав 90 на 25 метри со пиштол? Да, тоа не е долго некако за... Тоа е само за профи надпревари и за малку подобри стрелци. Так. А добро, мислам да би имал време, би сакал почесто да одиш чисто, би го правил тоа? Па да бидам искрен, малку почесто да, но не превише често, затоа што сега сум во друг филм. Е, добро, секако. Ама си за да те вратиме, да речеме сега, да поедеме и да испукаме малку, да ни покажеш вештини. Тоа задоволство многу би ми значило, затоа што и немам време да идам, а сега ќе морам, со тебе ќе морам. Слушай, алиби ќе ти бидеме за да отидеш. Да, добро алиби. Ајде да одиме, тогаш прво таму, па после ќе пиеме. Да, зошто да не? Ке ми даеш и јас да пукам, смеам тоа или не? Зошто да не смееш, сето тоа е законски уредено, било кој граѓанин може да дојде да пука. Стојче, палиме, палиме, одиме, ајде. Готово. Нема да ми дадеш и јас да извозам. Чекај малку. Ова, ние сме на 10 метра, еве можете да погледнете. Добро. Бидејќи во една прилика, Јанко Јади Бурек се шегуваше дека сум пукал од 2 метра или од 3. Така? Но еве сега, ако баба лаже, црвените бројки не лажат, а може да проверите и со чекори. Ова пукање од 10 метри е основно пукање за добро почетници, за луѓе кои што се наобука и за напредни стрелци, да видиме на кој ниво е нивната стрелачка вештина. Но по правило се пука еден куршум, потоа се спуштат раците, малку се одмара, па наново тоа е правилното пукање, добро, не се добро пука како на свадба. А, па. Иако некој не треба да се пука на свадба, но многу често некои знаат тоа да го направат. Или како во војна, значи овде се пука еден по еден, но во интерес на времето јас не би сакал. А само да те прашам уште нешто, физички што правиш кога пукаш? Издишуваш, вдишуваш, како е тоа или нема правило? Не, имам многу правила, ќе кажам само дека во моментот на испукување на куршум треба да имаме околу половина воздух во градите. Ага. Тоа значи дека или треба да земеме воздух до крај, потоа додека окреваме пиштолот половина да го испуштиме. Добро. Нормално ние немаме кантар точно половина да испуштиме. Така, така, така. Но градниот кош не смее да биде полн со воздух, бидејќи создава тресење, тензија, а не смее да биде празен, бидејќи недостаток на кислород во крвта предизвика од тресење на рацете. А, так. Така што тоа е една посебна техника која што се вежба и најважен момент е моментот на повлекување. Се влече по полека куршумот, ага, кога ќе биде испукан, треба да бидем изненадени. Самиот истрел, ако не сецне, значи дека имаме добар погодок. Ако ја нанишенам во средина и викам сега ќе го погодам и стиснам, тогаш куршумот ќе падне доле лево. Ако сте деснак или доле десно, ага, ако сте лева. Сеќа, даеш ли ја да пукам, смеам ли, не знам. Види, ужасот на војната е, не е филм, не е книга, не е ништо. Значи, кога ќе се доживе такво нешто и што кажуваш, кога семејство ќе си закопа дете и такви работи, тука не е литература тоа. Значи, тоа е уништување на еден живот. Не е на еден живот, на многу животи, впрочем. И за тоа, апсолутно се слагам со тебе во делот дека треба сето тоа да се направи се, никогаш да не се повтори, се што е во можност, и да се седне и да се комуницира со двете страни. Мене само ми е страв дека нема комуникација доволна. Не, има. А? Јас би рекол дека е доволни тоа одамна. Добро. Знаеш, но разбирање на културите, едни со други да се познаваме, Стојанче. Една... Не е само да живееме разделени како со кинески дзид и како источно-западни германци. Да си одиме еден кај друг, да зборуваме, да запознаваме култури, да те прашам јас ти што мислиш, јас што мислам. За почеток да не си ги вадиме очите, за да реално заживееме, за почеток, тешко, јас сум од Штип. Во Штип нема ниту еден албанец.
живеам во општина аеродром. Мислам дека многу ретко има албанци. Ја реално не се движам во кругови кои што има албанци. Така? Немам ни еден другар албанец. Ако некој ми каже: "Слушај, сакаме да те снимиме како со некој албанец пиеш кафе, треба наведен зимбери да му се јавам." За жал, непријатно е да признам, но немам комуникација надвор од службената со албанци. Службена сум имал и ќе имам, добро, ама тоа е друго. Политика, да професионално. За одење по гости. Јас не сум бил на гости кај ниту еден албанец, зборувам приватно, ниту еден албанец кај мене нема дојдено на гости, зборувам приватно. Но тоа е нешто кое што е второстепено. Дај прво да не си вадеме очи, да живееме мирно, а тоа потоа спонтано само ќе си дојде. Со тоа што имаме многу насилство на телевизија, многу насилство во филмовите, во еден нормален филм, еве земете го Джон Вик, јас мислам дека од почетокот до крајот на филмот убива по стотина луѓе. Од друга страна, кога имаме гонење, оние славни потери, кога ќе го гонат јунокот за кој што ние навиваме, и обично некоја полициска кола ќе излета, ќе се преврти, ние викаме добро избега. А дали знаете дека во таа полициската кола има 20 полицајци? Покри телевизијата, вториот негативен момент се видеоигрите. Јас го прашувам мојот син: "Сине, колку луѓе уби ти во овој видеоигра?" И он ме гледа збунето: "А избро еднаш колку луѓе уби?" И му викам: "Замисли сега како што јас сум ти на тебе татко, и како што ти чекаш да си дојдам дома да ме гушнеш, тој што ти си губил најверојатно е татко на некое дете. Кога би знаел дека тој е татко на некое дете, би сакал да го убиеш?" Видеоигрите и филмовите ја искривуваат свеста како убивањето е нешто најнормално. Убивањето... Значи, ти си пропонент на тоа дека штета тоа е, и дека може штета, лажна слика штета, да му направи на младиот мозок. Штета, затоа треба вака јавно да се укажува дека тоа е така направено да биде интересно за гледање. Прво, тоа се лажги со опашки. Не може сега, вие имате 10 специјалци, чуват стражи, доа еден супер специјалец и ги средува. Хајде, земете вие 10 специјалци од тигрите, па пробајте да ги средете еден. Нека дое од Америка најдобриот, па нека ги среде да видите дали... Шујка, заев, мало сутра, а? Мало и сутра, и мало преко сутра. Значи, тоа е само еден филм кој што прави, креира една лажна перцепција, и овде луѓето ќе испијат 2-3 раки, ќе изгледат еден филм и се чувствуваат мокни. Може нешто само да ти кажам, се слагам со се што кажуваш, ама родителот ја игра главната улога според мене. Гледаш како ти можеш да му речеш така на твојот син, па да му повлијаеш. Знаеш, ме разбираш што сакам да кажам. Ама дали јас... ги оставаш децата така на мојот сами? Му кажував: "Сине, ги гледаш овие ликови во видеоиграта, тато беше еден таков лик некогаш одамна пред 18-19 години." Ама ти не го романтизираш тоа да во сака и он не да биде. И му кажувам: "Тато беше специјалец, учествуваше во една мала војна, но лоша војна, и затоа го има овој белек на грбот. И затоа тато се задишува некогаш кога збори или кога оде по скали." Так. Бидејќи има мал проблем со дишењето, но тоа не се познава вака. Се уште сум во добра кондиција. Се додека вежбам, ќе бидам добар. Во моментот кога ќе престанам да вежбам, мојот надолен пат, зборувам од здравствен аспект, од аспект на подготвеност на телото, кривата ќе биде малку поостра во однос на обичен човек кој што има здраво тело, и затоа многу внимание давам на спортот. Вежбам безмалку секој ден. Жена ми се чуди и ми вика: "Дорове, шо направи 4 сата си у теретана?" И јас ќе кажам: "Чекај, има жено, ти во тие 4 сата ми броеш дома, јас треба да се подготвам. Треба после тие..." Така, така, така. Народот вика, хемиите, суплементите, кои што Тоше Зафиров, нашиот најдобар македонски билдер, ми дава програм како да ги пијам. Так, па так, треба так да ги изматам, да ги подготвам, па викам, тоа бара види, време. Ама да се вратам на ова што го кажуваш, треба да знаат луѓе колку е важно вежбањето. Јас по себе гледам, ја нити сум спортист, нити ништо. Во периоди кога вежбам, сега сум во таков еден период, 2 месеци вежбам и не пијам алкохол и тие сите такви работи. Ракета се осеќам, Стојанче. Друг човек. Телото друг е човек. Храм на душата. Запомни, мислам дека е од Тоше Зафиров. Аха, добро. Телото е храм на душата, нашата душа. Сакаш да кажеш, ние живееме... Живее во нашето тело. У храмов. Овој храм, ако се поремети, ако е болен, ако не го чуваме, душата не се чувствува добро. Да. Значи, не го тоа... зачистуваме, мувла фаќа под зидовите. Ние мораме да вежбаме, но ова... Најдобар опис на потребата за вежбање ја даде за грбчанецот, кој што еден возрастен чичко, кој што лани беше многу популарен и кој што викаше... Е, так. Како викаше, не смеам јас да го кажам. Сакаш ја да го кажам? Сакам ти да го кажеш. Вежбај, пи***рина. Токму така.
Тој беше Чичко, Чичко Тони, а, после, нашинец, македонец во Хрватска. После на К-15, Цацко ти е крив. Цацко вежбите ти е луѓе. Така. Ако вежбате, стоја, телото ќе биде по-добро. Да им кажеш, да им кажеш. Еве ти ја камерата и кажи како Чичко Тони обратим се. Не. Абе, луѓе вежбите, ако вежбате, здраво тело, здрав дух, ама и подобар имунитет, COVID-19, ќе може, нема да може толку успешно да ве нападне, доколку вежбате. Затоа апелирам до сите да за спорт, а за спорт не треба многу, не треба теретана, не треба сала, излезете надвор, пропешачете. Сега до душа надвор имаме смог, но преку ден некојаш е чисто, отидете на водно. Овие кои што сте, луѓето кои што живеат, например, јас сум од Штип, во Штип цело време дува ветре, нема проблем со смог. Испешачете, потрчете малку, направете некој склек, најдете некој вратило во зависност од возраста. Многу е важно начин, да се вежба. Има начини. Многу е важно. Слушајте го генералот, ало. Уживај во еден на еден со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Magnesium 400 Plus B Complex за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Од сега со три нови премиум производи, мултивитамини и минерали во форма на таблети и кесички за директна употреба. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие. Од Алкалоид. Од многу обврски немам време ни за децата, но тука ми помага мојата тајна. Готвики за нив, ги правам срекни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Двојна добивка со Мкеш. Аплицирај за брз кредит до 15 јануари и можеш да добиеш смарт телевизор. Мкеш, М смарт телевизор. Аплицирај веднаш. Павлака со мокен вкус и здрави состојки. Во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Со секој изгрей сонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Потопло, поевтино, поквалитетно. Eco Life Pellet за вас. Во секоја ситуација ти остануваш на ниво на задачата. Комбинираниот Garden Fresh фрижидер од горење може да ги пренамени фиоките за месо и риба, за да можете да ги чувате овошјето и зеленчукот подолго време свежи. Горење. Со Браво Премиум нема илузија. Најдоброто кафе оваа година ви носи Citroen C3. Во пакувањата од 100, 200 и 500 грама ви очекуваат 4 автомобили. Третиот добитник на Citroen C3 е Клаудија Марковска Станков од Прилеп. Најдоброто кафе, секогаш највредно. Браво Премиум. Ева го Столе, во боите на Пакомак се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив. Моќно движење. Дали ќе има пол погодок? Гол! Гол, гол, гол! Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомак. Тоа е број 1 во маналото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање.
доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Elite Deluxe 25 години со вас. Elite кафе. Месец на батерии во DeWalt. Овој ноември со секој купен батериски алат од DeWalt добиваш подарок дополнителна батерија. Затоа што работата не смее да запре. DeWalt, гарантирано мокни. Насмевката доаѓа веднаш после првиот залак во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Двојна добивка со Мкеш. Аплицирај за брз кредит до 15 јануари и можеш да добиеш смарт телевизор. Мкеш, М смарт телевизор. Аплицирај веднаш. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Зимска класика е токму ова што си го правам сега. Good Nature јаболко со цимет. Да ви кажам друга работа. Зошто е фраерски да се готви со моето брашно? Аматерите нарачуваат пица, ама искусните фраери сами ја прават. Најважно за добра пица е се разбира брашното, а по брашното се познаваат и фраерите. Јас, например, мој најдобар и number one избор е моето брашно од Кадино и ви го препорачувам со се срце и вам. Сушењето алишта во зима на сите ни создава главоболки, надвор е студено, воздухот е нечист, а пак ако сушиме внатре се ослободува влага во воздухот што го дишеме, тоа значи појава на мувла, луѓе се имаат проблеми со дишењето, ова им создава дополнителни проблеми. Затоа јас на пример облеката ја фрлам во мојата машина за сушење алишта од горење. Си пуштам филмче и пред да заврши филмот имам чиста и сува облека. Каде вие ќе ги сушите вашите алишта оваа зима? Доколку сакате да си купите машина за сушење алишта од горење, одете на горење.com.mk и видете го одличниот избор. Правевме муавет, нели, во кола за теророт на војната и тие работи. Ама јас сакам малци и за убавите, оно што го чепнавме, убавите работи во тие борилачки вештини и едно друго. Како му доаѓа сега тоа? Ако ти речат докај си во тоа, ја не знам, не се разбирам од ништо. Ти што си, каратист, джиу-джитсу, во кој... I'm kill machine. Така, ја вежбам се. Ама што ти обиле? Не се врзувам за една конкретна вештина, работам различни вештини, но многу малку зборувам за тоа во јавност. Добро. Поентата е дека сите борачки вештини, без разлика дали е карате, кикбокс, ултимат файт и така натака, односно ММА поново, ја креват и човековата психа на друго ниво. Е, тоа сакам да го гледале филмови со самураи. Јас, таа самурајска димензија мене во Орачиново ми го спаси животот. Значи, свеста на оној кој што сериозно вежба и кој што е издигнат на друго ментално ниво, зборам во делот на борачките вештини, помага во секојдневието. Значи, едноставно вменува како личност. И ќе видите дека во овие тепачки кои што се случуваат по кафичи, во дискотеки, никој пат нема да се степа некој добар каратист. Но поентата на борачките вештини, барем онака, како што јас ги сваќам, не е да бидете насилен на улица. Еден од најдобрите ММА борци во Македонија, Стефче, кој што вежба во клубот, каде што и ја вежбам помалку, да Стронгес на мајсторот Ивица Алексовски, да го погледнете, ќе речете ова, момче нема шанси да знае да се тепа. Е мирен, тивок. Едноставно, себе помислите за... Добро, не е се за тепањето, ама менува и, пример, ако си... А токму тоа, неговата, ја менува неговата ментална... Те прави подобар татко? Секако. Пример? Секако. Ето, тоа нема врска сфери со тепање. Во сите сфери, апсолутно. Да речем, по-да си трп... Можеш да видиш потрпелив, иако мојата сопруга нема се согласи со мене. Дека си трпелив? Затоа што јас сум трпелив надвор. Дома сум помалку трпелив, затоа што предпоставам дека знаат како треба да се однесуват. Една мала шега. А дома кој е генерал? Поентата е жаре дека ние треба сопругата е врхов командант, се разбира како и секаде. Не баш секаде, но добро. Јас спаѓам во таа категорија. Во ова домакинство, така? Во Македонија за врховните команданти, за сопрузите на врховните команданти има друг
назив папучар. Аха, така, така, така. Значи дава една друга духовна димензија. Јас работам и неколку други вештини за кои што јавноста не знае. Например, благодарение на мајстор Славе Пашовски, кој што е шести дан и сметам дека навистина има најдалеко отидено во таа област, каде што меѓу другото има кршење на предмети, затоа што кршењето на предмети јавноста, дел од јавноста, колку сака може да се смејува, еден врв во боречките вештини, за да може да скршите предмет со вашите раце или глава, треба една сосем друга ментална димензија. Со денот кога ме ранија и денот кога излегов од болница, бев вкупно 10 дена во шок соба или 8 ефективни внатре. Требаше да лежам околу 3 месеца. Директорката на шок соба, доктор Зорка, не сакаше да слушне да ме пуштат. Но Карагьозов Митко инсистираше, каже, ој не е за овде, ој е малку атипичен пациент. Отидов дома, легнав и ќе лежам, болен, тешко ранен, не можам да мрдам. Лежи, не се леже, гледам на вести, луѓе гинат, луѓе ранети. Викам, ја не можам да лежам овде, додека моите другари гинат. 7 дена лежев и 8-миот ден отидов на работа. Бев блед како дух. Но отидов, го ставив опасачот и пишувот на мене и помагав со тоа што можев, за да после неколку недели излезам на терен и повторно учествувам во борбени акции, а уште плукав крв. Но тоа ме надоградуваше, ќе кажам, еве интересен момент, му дзвонам на Митко Карагьозов и му викам, докторе, смеам ли да почнам да трчам? Ова беше можеби еден месец, 20 на дена. И он вика, дај бе, не претерувај, не се заебави. Докторе, имам потреба. Трчи, ама ептен помалку. И продолжив до ден денес да вежбам, но скокам бидејќи ќе одземе многу време. Сега, во последно време, благодарение на мајсторот Славе Пашовски, кој што е воедно и мој тренер, имаме повремени тренинзи, отворив едно ново поле. Со него почнав да комуницирам околу техниката на кршење, бидејќи таа една многу сериозна техника, како што кажав, е врв во боречките вештини, но тој ми ја зачеша љубопитноста, видов дека работи со катана. Славе Пашовски е катана, да им кажеме. Сабја. Добро, голем јапонски направија, меч. Па не би рекол дека е меч, би рекол дека е сабја, бидејќи има кривина, но што и да е, е нешто кое што е многу остро и сечи, со него војувале порано. И порано, и во средновековието. Не само самураите, значи во различни... Не, нема, за на луѓе да им доловиме, тоа е она на самурај која гледа на слика. Самураите со кимоно ја носат, да. Е, так. И прашав дали ја би можел да научам да работам со катана, би било нескромно ако кажам што ми кажа мајсторот Славе Пашовски. Добро. Пробав и почнав со него да тренирам сечење на предмети, бидејќи брзо совладав некои работи. Ага. Така што ексклузивно еве во вашата емисија ќе кажам нешто кое што ти нема да ми поверуваш, а овие кои што знаат дека главата ми е малку оштетена од кршењето керамиди, нема да ме сватат сериозно. Јас можам да пресечам лубеница на оваа маса без да оштетам масата, но ја можам чекор понатаму. Ама како, чекај, како можеш да ја пресечеш, а без да ја оштетиш? Што правиш физички? Ментално. Физички сите имат сила да мавнат. Добро. Треба да знаеш кога енергијата да ја предадеш, да продолжат удара да го вратиш назад. Значи, сечеш и во моментот кога доаѓаш до крајот, ти веќе враќаш. Види вака како што ти го кажа, изгледа многу лесно, ќе проба сите. Како изгледа лесно, значи, оди направи го. Има цела филозофија. Жаре, не би навлегол во детали, но ако сакаш, можам да ти демонстрирам. Јас денес е сабота, откако ме ставија директор, нема многу време за тренинг, денешно ден сакам да го искористам, малку да извежбам. Со мене си ја носам катаната, одовде одам во салата во Кале. Има една сала. Укола, тоа е правоаголно како кутија. Да, го виде, но немав намера да го кажам овде. Знаеш што ми текна? Наместо на маса да пробам на тебе. Дали би имал храброст, ти гарантирам. Добро. Дека нема многу да ти сечам. Евентуално стомак од 2-3 сантима, али ќе соведам да не бич. Се шегувам. Жаре, си шала на страна. Човек? Не, чека, си вежбал со човек? Значи, можам да се пофалам. Добро. Малку ми е непријатно. Абе, пофали се. Но можам со катана да пресечам предмет, дали ќе биде тоа лубеница. А како би се наместиле, извини? Јаболко, па би ти ставил јаболко на главата и одозгоре, како на чело, би лежел, не како на цртаните. Ти би лежел, би ти ставил јаболко на чело, може да го пресечам. Не, не можам, може јаболко ми е мало. Не, тогаш еве лубеница. Ова е добар ресторан, верувам дека имате една лубеница. Има, сигурно. Дали би прифатил, ќе легнеш, на твоите добро гради ќе ставиме лубеница. Добро. Со катаната сечам
нема да ти фали ниту влакно и мајцата ќе ти остане здрава, кој што ќе ја носиш на тебе, а лубеницата ќе биде пресечена. Ти на вистина мислеше дека немам катана, мислеше дека се шегувам. Очекуваше да земам некој нож од кујна. Фиди, не се сомневав, ама... Да бидам искрен, малце се надев дека нема да го правим ова. Жаре, дали си сигурен за оваа точка? Не, воопшто. Ти си исклучително храбро момче и сум... Ми правиш психолошки трибори сега. Пријатно изненаден, не дека се сомнева дека си храбар, но кога јас би требало вака да легнам на самиот себе си, те би легнал. Што е, че ја и ти не се знаеме доволно би за ова да го правиме. Би размислил. Само едно прашање, извини, зашо ми рече нозете вака да бидат исправени и рацете да ми бидат под задник тука? За да бидеш малку релаксиран, ага. А рацете да бидат овде, затоа што ако ги пресечам, ќе треба да ги бараме. Така. Но во секој случај имаме многу добри доктори кои што може да ги сошијат. Да, бе, да. Ќе бидат безмалку исти како сега. Се шегувам, Жаре. Оваа точка никој не смее да ја прави дома, особено никој. Младите или некои напалени луѓе кои што гледат борачки вештини. Што мисла дека знаат. Ова се должи на моје долгогодишно бавење со борачки вештини, односно од дете, откако знам за мене. Тренер ми е мајстор Славе Пашовски, ова е превише сериозно. И од сега натака ќе замолам за да поставаш само исклучително важни прашања доколку сакаш нешто да ме прашаш. Имам едно важно прашање. Овели. Мора ли да го правим ова? Не мораме, но е многу убаво. Ајде. Годо, кјутам више, толку. Извини, уште едно важно прашање. Дај да ја видам само прво извади, само да ја видам каква е. Готов. Ајде, кјути ме, толку стоенче, ајде. Ајде, со среќа не бе. Друго прашање? Немам зборове. Мајцата дали е скината? Не само што не, него не е ни испрљана. А како лидер, нели, на група, како ги мотивираш војниците секој ден да бидат на високо ниво во борбена готовност, знаеш? Психолошки е тешко да си таму. Као што зборевме и во кола, тоа не се лесни работи за правење, гледање, живеење. А сепак треба да се мотивирани секој ден. Премногу е сложено, за да го објаснам, ќе се обидам со неколку реченици. Или пример дај, што како правиш? Како прво, сите речи. Луѓе кои што одат во специјални единици, па и во војска и во полиција, не би рекол баш сите, ама особено во специјалните единици, чувствуваат љубов кон татковината, се реални, вистински патриоти. Тие одат во единица во која што може да загинат так. За државата, за доброто на сите граѓани. Значи, од старт ние ги селектираме такви луѓе кои што се спремни да се борат, добро. Тури и да загинат. Понатаму има посебни техники на обука. Обуката е многу сурова во сите специјални единици во светот. За конкретно, за најдобрите да останат. Ја имам едно многу силно искуство, додека бев заменик командант, одлучивме да прошириме единицата со уште 150 припадници. Имавме една силна јавна медиумска кампања во 2001 година, летото, за време на војната. И во тој момент, од правната служба и од кадровото оделение на МВР, очекуваа дека ќе се пријават повеќе од 10.000 луѓе и прашува како ќе се селектират. Зборувам во јули, додека војната беснееше, додека секој ден имавме мртви, ранети и така натака. И направивме една кампања, влеговме во секој дом, биди тигар, затоа што Македонијата вика. Да. Плакати, билборди, видеоспотови, документарец за тигрите, целото тоа јас и денога водев. Нормално имаше стручна, изворедна екипа филмска, која што тоа го долови. Го имавме најдобриот фотограф
Јасно, ама знаеш, таму кога си, на лице место, прошле две недели, се бора нујава. Момент, Жаре, е тоа што се пријавија, очекувавме 10.000. По таа силна кампања, колку мислиш дека луѓе се пријави на конкурсот? Еве? Не знам, сваја не. 520. Кога е војна, луѓето не се толку храбри. Во мир се јавува 10.000, во војна не. 520, ама ако ги отстранеме 20 залутани, 500 за две недели ги направи в полуспециалци. И овие луѓе поминаа специјални тестови. Прво, физичка подготвеност, но тогаш ангажирав професори од Факултетот за физичка култура. Одбаравме да откриеме латентни способности. Тоа значи дека некој во моментов прави 35 склека, но со правилен тренинг за 3 месеци може да дојде до 60 или до 100. Так, так. Но тие се, значи, ги биравме луѓе физички подготвени и ментално. Сериозни тестови, ангажиравме доктори на науки. Тоа целото беше моја идеја. Не ние да ги тестираме. Викнав од Факултет за психологија, да, за психометрија, најдобрите професори. Да, и тоа беше тој дел, да кажам, физичка подготвеност, так, ментална подготвеност. За да биде добар воин за Македонија, треба да ја сака Македонија, треба да ја сака татковината. Затоа ангажирав професор, доктор на науки од областта на историјата, кој што од антиката до денес и објаснуваше која е Македонија, кои се македонците. Добро. Ние денес живееме на парче земја, наречено Република Северна Македонија, но Македонија е многу поголем поим. Тоа сите го знаеме. Јасно, ние во последно време... Тој професор го засилуваше тоа чувство на патриотизам, да бидеме горди на нас, на нашите предци, кои што храбро се бореле и после неколку илјади години успеале да направат независна држава. А ти лично што правеш? За да го... Во оваа насока? Во оваа насока беше строго забрането турбофолк. Добро. И било каква друга шунт музика, без разлика дали е српски или македонски турбофолк. И пуштав ми исклучиво македонска, патриотска, неку пат за одмор можеш и чалги, и староградска, ама много редко. Сите патриотски песни ги знаја, а, например, пет песни мораа да ги знаат на памет. Првото не е песна, првото е химната. Добро. И имав ми испитување, старешините ги испитува. Кажи ја втората строфа од химната. Так. Кажи ја четвртата строфа. За да не се случи несакан настан како што имавме во близката имена, кога еден пејач за ненамерно погреши, а потоа излезе от тоа цела една драма. Добро. Втората песна беше Народе македонски, со какви идеи си ти? Така. Доста беше разбуди се, свести се, не спити. И така натака. Третата песна беше една од најубавите, Земјо македонска. Уважавам те, уважавам твоите гори Македонио. И така натака. Најпознатата верзија од Васка Илиева, но имат препеано сите. Добро, добро. Четвртата песна беше Не плачи мајко, не жали ако ти загинам. Так. Со душман јас ке се борам да го истераме од нашата земја од Македонија, код срф од јаболко. И петата песна, со оглед на мисијата која што работам по мирување, нека ми просте другата страна, тогаш ја пееме, денес само во затворен круг, во знак на сеќавање на едни тешки за државата времиња е, од каде дојдовте да не дојдете, што ви лошо сторивме, да не јадете. И, о, тешко ми е, земјо мила, тешка тага во душа се свила, пак ми те газа душмани клети, пат сакат земјо да ми те делат. И така натака, но како иде тоа е минато. Овие пет што правеше со овие? Мораше сите да ги знаат на памет, специјалците останаа околу 150. Беше групата поголема, но добро, нормално се откажа. Филтрација има таму работа. Сите беа должни да ги знаат. Да го засилиме чувството на патриотизам, да ја сака татковината, па како и да се вика, нашата татковина е Македонија. И му се јавив на Мирко и му реков, сакам да направиме едно техно журка, и сега него не му беше јасно, мислеше дека се шегува некој со него. Му објасни. Техно журка за војници. Тоа не се војници, полициски специјалци. И секоја почит за војниците, зборувам за елитни полициски специјалци кои што работеа по најсовремените методи, кои што безмалку го знаат оно што јас го знам, со исклучок на катаната. А пукат некои подобро од мене. Изворедни луѓе, до ден денес специјалната единица Тигри е една од најдобрите единици и во Европа, не само. И ден денес, оние млади дечки кои што дојдаа на нашите места се изворедни. И му се јавувам на Мирко, се договараме да правиме техно журка на Голак во базата на Тигрите. И одам, сакам да го испочитувам. Не праќам човек да го земи, идам јас лично да го земам со возач. Нормално. Доаѓаме, он живееше во близина на Дестан, она кај Буњаковец. Добро. Во тој момент. И иде ми, и он доаѓа на кај мене, онака малку исплашено. Ај ве молам, ако сакате со колата идете поназад 200-300 метри да не ме гледат комшиите, ќе мислат дека ме апсате. И ние се вративме назад, дојдоа со Дарко,
со една миксета. Отидовме на Голак. Какво техно сме направиле. Мислам, они до ден денес за мене се навистина пионери, не само во техното, имат и друг проект. Верувам дека многу нивни песни се многу познати на целата јавност. Значи, специјалци го прифати ова добро? Еден дел, на тој начин можевте да видите кој од нив имале допир со какви субстанции, бидејќи обично така зборуват, ага. Но видов кој со каква страст ја слуша музиката. Излезе дека ја најмногу уживам во неа, пошто јас одев и на транжурки. Еднаш еден инспектор од ДНТШ, заедно генерација од факултет, Гора Новоселски го викавме, сега е некој началник голем во МВР, доаѓа кај мене и ми вика, генерале, ова е поновото време, откако бев унапреден во генерал. Абе, ти да не се другираш, зашто бе? А мисля, мастер проджекшн беа одамна. Ајде, добро, добро. Викам, зашто бе, Горане? Па себе на вакви места, они нели службено преку НТШ. Да, и те гледаат сегде. Па се на вакви, викам, оди бе, кеш има турбофолк, таму бари дрога, овде многу малко има дрога или нема иџбе. Овде те возе музиката, кој ќе те понесет брановите на музиката, полека, полека те преват. Дома како го прифатија моментов со БЦ? Седеме ние на маса, Бранко Црвенковски, Љупчо од едната страна, јас од другата страна, така. И Андри Жерновски, представникот на Обединети за Македонија. И сите имавме краток говор, направија многу слики, објавија сите портали. Мајка ми е возрастна, не чита портали. Слаб е видот, бидејќи благодарени на учеството моје во војната, за жал мајка ми безмалку го изгуби видот и безмалку и да не гледа. Шекерот и го оштети многу видот. И брат ми звоне, вика, брат, не се секири на мама, не и кажувам дека си у коалиција со Бранко Црвенковски. Ја излажав дека си и бодигард. Мамо, мора да живее од нешто. Он друго не знае, знае да обезбедува, вика. Е, нашол работа кај Бранко Црвенковски. Да, смире, ако мајка некој ти каже, тоа е. Харно, ама тоа кратко траеше. Е, мајка ми не се крие тоа така. Мајка ми е бистра жена. Веднаш свати дека нешто не е како што треба. И ми дзвоне на мене. Ова беше некаде 2013 или 14, измешани ми се годините. Татко ми, Бог да го просте, почина во 2011 година пред изборите. И мајка ми се јавува и вика, сине, како можеше со Бранко Црвенковски да отидеш у коалиција, татко ти у гроб се превртува. Ти знаеш и ние зошто останавме загубари, од него останавме загубари, и јас и татко ти знаеш и колку тешко. И јас одма колата дома, мамо, чеки се, ова е политика, прагма. Абе, каква прагма, бе, нема политика, како можеше? Ама чекај, човекот е многу окей. Но подоцна, оно што може да го видам во СДС, само ми ги отвори видиците. Тоа беше следната фаза во отварање на мојот ум кон политичките противници. Видов дека во СДС само има прекрасни луѓе, прекрасни патриоти кои што ја сакат земјата, исто како оние во ВМРО. И таму и таму има лоши луѓе, и таму точно, и таму има користолубиви луѓе. Точно. Со хеликоптер, летото 2002 година, отидовме на извидување на еден полигон во близина на Штип. Разгледавме тоа што требаше и му викам на пилотот, ајте молам слети на Богословец, тоа е еден врв таму во Овче поле. Никогаш не сум бил, немам време да се качам на него, а многу ми е мерак да видам каков е погледот. Пробаа пилотите да следат, знаете во Овче поле и во Штип дека ветер дува, нон-стоп и не можеа да следат. И кога тргнавме, забележаа доле еден бостан со лубеници, така една голема површина. И викаеме да скинеме две-три лубеници, ќе ни се најдат. И следавме долу во бостанот. И рипнавме, ние сега бевме со униформа, опрема на нас, пушки, пиштоли, неколку припадници од тигрите, со црни униформи, знаеш како, нинжи изгледаме страшно. И почнавме да береме лубеници, две-три лубеници, од еднаш до нас, чуварот, еден стар чича, со тие овчарски стапови, и вака збунето гледа во нас. Да, ги гледа овие црни, бе. Викаме, чичко, чичко, може да скинеме неколку лубеници, ќе платиме колку треба, за да не затепа со тоа стапот. И он вика, не, нема проблема, проблеми деца, скинете колку сакате. И ние набравме неколку лубеници, он вака гледа и сега си викаме, овој кој киде дома и на бабата ќе ѝ каже, денес во Бостанот слета хеликоптер, рип на едни ниджи, береа, крадеа Бостан. Да, со пушки, со бомби. И бабата шо ќе му каже, пак си земало таа лошата ракија. Или евентуално ако пушат тутон. Од кој печурки? Пак си го помешал тутонот. Вика, му направиме проблем на човекот. Да. И викат, ово е рапер. На мене ми кажуват, еден од тигрите бил рапер. Каков рапер? Вика, хип-хоп е рап.
Му вика, можеш ли ти една песна за тигрите да направиш? Он е уплаши на мене. Станал не мърда. Можем, заменик. За колко време? Па не знам, за една неделя. Цела, викам, комплет аранжман и текст. Направи все, що си доживял овде. И он го пише от текстот и ми го дава. И песната почнува. Ви кажам за вино, кой не се забурала 15 октомври 2001-та. Животот ми стана страшна илузия, не верува дека ова ми се случува. Одличен мувавет, можеме да снимаме уште 3-4 емисии, а не те прашав за многу работи што сакав и за Ирак и за многу други работи, ама ќе оставиме за друга прилика. Па во Ирак и не се толку смешни настаните, ти имат малку една друга димензија. Ако, ме интересираме за друг пат, знаеш, тој дел како функционира, како организацијска структура и колку се тука пари, бизнес во прашање, има интересни работи, ама ќе оставиме за друг пат. Good Nature, твоите умилени чаеви. Така? А от кај ти знаеш дека овие ми се умилени, особено црниот го обожавам? Се разпрашавме. И ова е, бидејќи си патриот, македонска прва премиум паштета, тоа е од Пекабеско, Пекабета, ти го оставаме и тоа. Благодарам. И за крај, нешто да спомнеме за твоја најнова функција, ќе речеме во ова центрот? Ова ќе намачкам, жаре. Дали ова паштета можам со катана да ја мачкам на леп? Откако се увидев у твоите вештини, мислам дека можеш. Ја не можам, ти можеш. За крај некоја порака околу, мислам онака една реченица, околу нова функција. Состојбата со COVID е премногу сериозна, но ние треба да живееме, треба да се шегуваме, но треба многу да внимаваме. Апелирам до сите граѓани да ги почитуваат мерките кои што ги предлага Комисијата за заразни болести. Нека држат расстојание, нека носат маски, нека вршат дезинфекција на раците, да нема групирање повеќе од 4 лица. Мораме да внимаваме, бидејќи состојбата е навистина сериозна, но е под контрола. Бројот на болни е стабилизиран, иако е висок, сепак немаме нагол раст, бидејќи постои можност одеднаш кривата да отиде скрос нагоре. Јас сум благодарен до владата, благодарен сум до оние кои што ми именуваа на оваа позиција која што ја работам сега, тоа е директор на Центарот за управување со кризи и воедно сум ставени на една друга функција по една друга линија. Јас сум раководител на главниот штаб кој што работи на координација околу сите мерки и активности со COVID-19 и сум вистинска адреса, доколку некој има било каков предлог, сугестија, критика, забелешка, слободно нека напишат на моите Facebook или Twitter профил, ќе ги разгледаме сите и некои прашуваат тама работа, ако вие чекате граѓаните да ви кажат што да правите, но морам да укажам дека тоа има една друга димензија. На тој начин ние ги мобилизираме луѓето да мислат. Кога луѓето мислат, можеби на некој стварно ќе му текне или ќе прочита некоја мерка во друга држава која што ни промакнала. И ќе ти прати линк. Се вика лаички елемент, дури во вселенската програма некои работи ги проверуваат на улица. Така што апелирам до граѓаните слободно да напишат порака, особено на Facebook профилот на Центарот за управување со кризи, каде што пораките ги читат стручен тим од ЦУК, кои што знаат што тоа може да се спроведе, а што не. Ете така, внимавајте, иначе ќе игра катаната. Тоа никој не го сака.